Аллах се знае.
ова е дума која спомната од Ибн Кајма Джузи, дека правил урва и Зубейра ради Аллаху Анху, за која шетаните не може да стоише. Аменту билляхи лалим, ва кафарту билджинни ва тахун, ва стамсекту билулати мутка лен исламе леха, ва Аллаху семин алим. Со ова дума го завршувам во наше предавање, молечи го Аллах Джелле Джелалеву, Аллах Джелле Джелалеву да ни помогне во борбата против шетан, го молим Аллах Джелле Джелалеву да го далечи шетан од нас, го молим Аллах Джелле Джелалеву да не ги прими наши дела, да не проживеја на судниот ден во дружство со нашиот пегамбер Мухамед саллаллаху таала алейхи ва саллем. Го молам Аллах Джелле Джелалеву да ја забрза победата на исламот, она што е зло да не го покаже како зло, она што е добро да не го покаже како добро, да го работиме. Го молим Аллах Джелле Джелалеву да не далечи од злото на шетанот, од злото на душманот, од злото на нашите души, од злото на заветливиот кога ќе завиди. Го молам Аллах Джелле Джелалеву да ме награди со џенет, да ме благослови и ова што го правите заради Аллах Джелле Джелалеву да ви се најде на канталот на добри дела на судниот ден, на ден кога нема да користи ниту богатство, ниту синови, ниту деца, ниту позиција, освен оние кои ќе дојде кај Аллах со чисто срце и со добри дела. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.